И така. Чекај, сега јас се договорам. Исидорија Мун оди на компување, оди на балет, оди на училиште и слави роденден. Книга на делата со нашите пријатели, еве ги literatura.mk. Од утре ги доделуваме овие книги. И оваа недела мора да признаеме за прв пат утринското шоу ќе биде детска книга, така што ќе биде намената и не за прв пат, втурпата. Втурпата? Да. Веројатно може токму ни ги втурпата, да. Билјана, мислам дека кога беше и претходниот пат и дека и тогаш доделувавме, но добро. Така. Беше тоа од многу одамна, можеби затоа не се сеќаваш. Така. Убави колоритни дела од еј, браво. Еве ги. Мали огласи. Оливира Николова, сакам неќам. Волшебна ноќ во шумата. Од мене. Да, Лили Бук, ама многу убаво. Неверојатно нешто. Види. Браво. И мали огласи и уште по нешто од авторот Дијан Алексич. Ке ги препорачаме секако со literatura.mk. Драго нешто повторно не почести со твоје присуство. Така Јана Црвенковска во нашето студио. Како за окружување на овој понеделник и 13. ноември. Да, супер. Супер. Зошто толку обрнавте внимание на детската литература? Беше необходно? Да, значи, пред се, пошто, бидеќи јас сум и автор и уредник за детска, детектиравме дека пред се недостасува модерна детска литература. Зборуваме и за преводи, и за домашни изданија. Затоа почнавме и со адаптација, веќе познатите проекти Бајки од Македонија, потоа Басни од Македонија, почнавме со наши изданија, значи не само јас како автор, туку сега ќе имаме и доста нови млади македонски браво. Автори, супер, конечно. Супер, браво. Кога си го не можам да си опкачам. Реиздања, како Оливера Николова, овде со Сакам неќам. Во декември планираме реиздања и на две книги на Оливера Кервазироска, која што сега веќе не пишува за деца, но тие две што ги има се прекрасни. На так. Томи Османли реиздање, на една добра детска книга. Прива. И уште многу, многу нови деца. Значи, дека збогатување на литературата. Јас искрено се радувам, бидејќи децата од детска возраст се создава она читачка навика и слично. Така да, исклучително сум среќна што постоите и што ги правите овие вакви прекрасни дела. Арсламина секогаш била во, ајде да речеме, во модерното живење. Јас ги читам, прекрасни се насловите. Дефинитивно. Леле, колку се добри илустрациите. А, да. Кој ги изработува, Милена? Значи, вака сега, конкретно на мали огласи илустратор Александра Филиповска, која што беше една од илустратурите на конкурсот на Браво Сине. Не ја доби првата награда. Првата награда ја доби Катерина Николовска, која што ги илустрираше Бајките и Басните од Македонија. Меѓутоа, Александра Филиповска беше, да речеме, во првите три и сега и вработена во Арсламина. Значи, доби вработување поради тоа што на конкурсот беше меѓу најдобрите. Да, и тоа е незино дело и девојката работи сега на уште нови книги. Еве, ќе покажеме незини дело на Кусо. Браво. Толку се прекрасни. Јас секогаш велам дека детската имагинација треба да биде усогласена секако и со добар текст. Онака баш адаптиран за нивната возраст, меѓутоа илустрацијата е... Илустрација ништо. Джебен мрак, стар таван. Особено на детска имагинација, каде што мора да има визуализација на нештата. Дефинитивно. Прекрасно. Билјана, твориш? Јас на твојот Facebook профил многу често ќе видам некои фантастични фотографии и слики. Буквално ме внесуваш во на некое детско време. И... Безгрижност. Абсолютно. Да. Се радувам што е тоа така. Кои се твоите нови дела и докаде си со твојата творба? Па вака, значи имам. Спремам. Спремам една прв пат сега правам графичка новела. Значи тоа е нешто, да речеме, малку повеќе од сликовница, односно има таква слоевитост што мислам дека треба да биде интересна и за деца и за возрастни. Може би еден слој што децата нема да го разберат, ќе го разберат возрастните. Значи не можам да одредам за која возраст. Мислам дека уште, е за сите. Уште си така. Да, го работам тоа, работам едни 4 нови книгички кои што ќе воведат едни нови деца суперхерои. Значи ги работам многу долго време, мислав дека до сега ќе излезат. Да, да, значи цела серија и што има уште нешто? А, да, и работам една, да речеме, слична како сега овие Исидора Мун, која што е во исто време и страшна и весела. Мислам дека децата сакаат страшни приказни. Посебно ќе се по инаква, дефинитивно. Да. Да. Всушност, Исидора Мун нема ништо страшно, освен што е таа половина самовила половина вампир и со тоа е сосема уникатна. Приказните се интересни за тоа што зборуваат за различностите. И дека она што нас можеби некогаш не плаши, всушност е
нешто што е различно. Различно, а не збориме дека за тоа стои уметност и талент. Да. Така е. Абсолютно. За секој индивидуал. На почетокот кога се еднаш кога беше во нашата емисија, кога те прашавме за ликовите, рече дека ликот сум до некаде јас, односно јас кога бев дете или ја или детето во мене сега. Да. Дали се уште е тоа така? Апсолутно. Апсолутно, значи цело време сум јас без разлика дали е машко, женско, не знам што, јас сум тој лик тука што се и живеам фактички во сите мои ликови. Освен во мачките, таму ми е мачорот. Да. Знаеш како сладок мачор има дома? А следен пат во Тилма Пета чекаме со мачорот. Да, може. Од која раса е? Од раса уличен мачор. Од раса уличен, ама дебел и убав. Така рунта ви што би рекла Елена, ги сакам, ги обожавам. Дефинитивно. Ке подсетиме само вака. Ми интересира како помина, бидејќи сме речиси конкретно 2017 година, кој беше еден најчитаниот автор, книга најбарана можеби во текот на оваа година и како ќе се оцените себеси, дали така лична сатисфакција се чувствувате за тоа како успешно сработена измината година? Да, значи дефинитивно најбарани книги беа Бајките од Македонија и басните, меѓутоа Бајките направија апсолутен бум. Тираш претпоставам доста распродаден. Значи, првиот распродаден, вториот веројатно уште до пола, неверојатно. Баш така ги бара, Билјане, басни, кај вас или? Да, и Бајки од Македонија, кои што Бајките ги има и во тврд повес, басните ќе видиме најверојатно и нивке ги има. Работиме уште на тој проект заедно со Браво Сина го развиваме. Значи тоа беше нешто што најмногу се бараше за тоа што родителите прво препозна тоа се македонски бајки собрани од Цепенков, меѓутоа со многу модерна илустрација и нормално имаше свој бум. Згора на се што јас ја направив адаптацијата и сум среќна што значи си го доживувам како јас да сум го напишала без разлика што не е моја нели. А исто така сум задоволна и како се продава мојата книга, како се бара, кои се реакциите. Значи не тоа како како се продава, тоа е смешно. Туку кои се реакциите на децата и на родителите. Значи имам онака супер реакции, тоа е тоа што те исполнува. Ова што го гледаме во едно со тврди корици и слично е веројатно за малку помали дечиња, бидејќи баш е онака илустрирано. Прекрасно. И е прекрасно. Јас претпоставувам еве сега бидејќи син има 4 и пол години дека можеби веќе ова апсолутно може добре, да помине. Па и за помали, и за две. Да помали апсолутно. Да не заборавам дека се... сега се асоцирав за новогодишните празници, мислам дека ќе биде идеален подарок за сите. Верувам дека многу ми е драго што се почесто околу моето окружување млади родители имаат се уште тенденција навечер да се седнат со своите најмили и да ги заспијат на убав ретро начин, да не биде тоа, не знам, преку дигитална... Да не биде таблетот во рака и така, да заспија со таблет во рака, таа е била ти конекцијата помеѓу децата со родителите, нели? Да, една едукација, една убава заспивање мирно, така што вие го чините тоа задоволство. Веле, пристрекна сум на сите овие детски изданија. Нема да веруваш се како мало дете се чувствува. Дури сакам да ја читам детската литература, бидејќи е посебна, бидејќи има некоја друга магија, бидејќи ме враќа баш во она време кога јас сум била дете. Јас се посебирува, друго не читам, така да само детска читам. Да, еве јас може сега ќе погрешам, меѓутоа мене едно најомилените четива дури кога бев на некоја трето, четврто линија. Виктор Иго и Козета, тоа беше исто една бајка се сеќавам. Меѓутоа драго ми е што ете и понатаму ќе се нуди убава литература за децата. Ќе потсетиме во име на празниците сигурно ќе имате богати изненадувања. Може би попусти и... Да. И попусти, многу нови изданија, значи многу промоции, така што повелете сите во литература МК, ќе биде многу забавно. Јас го сакам вашето место, бидејќи можам и да се седнам, и да се прочитам, и да уживам во амбиентот кој што го нудите. Така што, драго, ништо ни беше во денешната Трескана Фил. Супер. Секогаш, драга гостинка, мора да признаеме,